ова година официјално фактички го отвараме начинот на представување на Холокаустот во Крива Паланка, во кој што можем да изразам и голема благодарност на самите ученици и на самиот наставник кој што навремено и практично делуваше во целите овие наши активности. Така да, таа ноќ меѓу 10 и 11 март беа одведени околу 7000 евреи во злосениот логор Треблинка во Поиска. Затоа ние, како представници во Североисточниот регион, нашето училиште активно учествува и се надам дека ова година нема да запреме, ќе продолжиме и понарните години. Значи, овие два дена, тука на самиот штанд доле ќе видите дека тоа се дадени слики од самата депортација на евреите во Македонија. Учениците кои што се вклучени во ова акција веќе подолг период собират информации дали преку интернет, преку нивни другарчиња кои што се поврза во текот на претходната година. Часовите ќе има едукативни предавања, бидејќи во еден период Холокаустот не беше застапен како тема на разговор овие години, сега почна поинтензивно да се настапува, бидејќи тоа е реалност, бидејќи навистина тоа се случило и ние не можеме да бегаме од вистината дека 7144 евреи не се депортирани од нашата земја. Нашето училиште ја обележуваме 72-та годишнина од депортацијата на македонските евреи во текот на Втората светска војна. Ноќта помеѓу 10 и 11 март 1943 година од страна на бугарската војска биле депортирани вкупно 7144 евреи, што представувало и почеток на Холокаустот во Македонија. Холокауст е термин кој што се користи за систематското убивање на околу 6 милиони евреи во времето на Втората светска војна од страна на нацистичка Германија. Че од Македонија биле депортирани најголем број евреи во Европа, тоа е 98%. Со останатите 2%, значи, дел од нив отишле во партизани, тоа е во Народно-ослободителната војна, а другите имале странско државјанство, па биле заштитени од другите држави. Со депортацијата Македонија загуби значителен дел од своето население, кој беше жртва на антисеминизмот, но и загуби дел од културните различности.